Микрофонот дај го на твојот колега, кој што вечерва ќе го видиме на сцена. Има само 15 години, едно златно дете, барем од она малку што успеав да искомуницирам со него и во односот кон мене и кон сите нас овде, додека да се договориме за песните и сето тоа, трпеливо момче. Има само 15 години, неговото име е Шејп Исаковски. Ни доаѓа од цело Подгорци Струшко. Ги сака музиката и инструментите. Свири на кавал, на кларинет, зурла. Вели, знам и да пеам, и да свирам. Тоа ќе ни го покаже вечерва, бидејќи го слушнаме и со една песна, меѓутоа и со кларинет. Најнапред одиме со песната, го слушаме со Мајка Сина Прашува. Шејп Исаковски, 15 години. И публиката ја молам да биде потивка, во аплаузот најгласна. Шејп, повели. Мајка сина прашува, каде сине по ноќе? Цел ноќ мајка не спие, тебе чека да дојдеш. Цел ноќ мајка не спие, тебе чека да дојдеш. Мајка сина прашува, каде сине по ноќе? Цел ноќ криеш да губаш, срце не си отвораш. Нешто криеш да губаш, срце не си отвораш. Ах, мори, мајко, не знаеш, срце ми е скршено. Моме, што си заљубив, за друг ми е ветено. Моме, што си заљубив, за друг ми е ветено. Ах, мори, мајко, не знаеш, срце ми е скршено. Мајка и не ја дава, сирома сум за неа. Мајка и не ја дава, сирома сум за неа. Немој сине не знаат, ти си ми најбогато. Срце ти е планина, душа порта црковна. Секој внатре штом влезе,
da mu ljubov kje najde. Nemoj sine ne znat, ti si mi najbogato. Srce ti je planina, duša porta crkovna. Sekoj vna treškom bleze, tamu ljubov kje najde. More sinko bre. Браво! Не разигра сите овде во студиото, ще и повели од оваа страна. Ете, така, убаво да те видиме. И да слушнеме што ќе каже жири комисијата. Професор Стајчевски, повели. Ма како професор за шејко треба ја права да кажа? Мене ми оди со шејки. Се извинувам, знам Ирена дека... Шејки, шејки. Ей, шеки, шеки, тако одијала. Пееме на македонски. Добро, сега песната е таква, мора. Не имаме македонска за шејк, затоа ќе направиме да еве за шејк. За шејки. Повели Рен, ајде. Кој ти го даде ово име шејк? Така што викам, подадам и... Да? Б е на крајот, шеј Б. А, па ја мислам шејк. Со П. А, па ја си израдува шејк. Па добро, поинтересно. Па ќе го променам, нема проблем. А, добро, како и да, мене ми оди со шејци, не е битно. Значи, интонативно си многу точен. Имав милозвучен глас. Прекрасно изгледаш, млад си, амбициозен си и само напред. Ми се допадна. Благодарам. Шејк. Професоре, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Јас да ти кажам, сум изненаден од тебе. Позитивно. Благодарам. Прво да ти честитам, толку си ја сакаш сцената, таа те сака тебе, си слободен на сцената, не расположи сите тука, интонативно точно, изборот на песната супер, оригинал, ти лежи и можам да ти речам браво. Благодарам. Голема. Благодариме. Јовица. Шеј, одлично ги одбрана боите на твоето славно Подгорци. Одлично. Очекуваме некој ден. Да, не ни очекував нешто послабо. Позитивна енергија, ја шармира понежнава половина од жирио го шармира. И мислам дека имаш звезда за ова работа. Имаш звезда. Благодарам. Анета? Па се па ја во сенка друго. Не расположи сите со самата појава, како ти кажав, Кире. Не треба да пееш. Само што те видовме, не расположи. Стварно, немам коментар. Благодарам. Ти благодарам, Шеј П, повели седни си. Ќе те слушнеме уште еднаш. Аплауз секако заслужува ова младо момче.